Почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во новото издание на емисијата Агроинфо. Како и минатата недела и оваа недела, подготвивме содржини кои што се наменети за земјоделците, но и за пошироката публика доколку проеват интерес. На почетокот, пред да започнеме со останатите содржини, предлагам да ја слушнеме изјавата на министерот за земјоделие во која што ги најавува доделените решенија за локалните акцијски планови. Што всушност ќе опфаќаат овие планови, кои се конкретните цели и кои се оние активности на почеток кои што ќе бидат превземени. Предлагам да ја слушнеме изјавата на министерот за земјоделие. Како дојдовме, ова беше една од работите кои што се зафативме да ја средиме, а тоа е дека првично објавивме оглас за пријавување и за регистрација на лаговите кај нас во Министерство. За да бидат регистрирани во нашиот регистр, имаше потреба да ги исполнат одредени услови и критериуми, а како запишани во регистарот, можеа да се пријават за повикот кој што беше објавен и еве денеска, после сите контроли, процеси, проверки, подпишување на договори, денеска беа врачени договорите, во кое што ќе може да отпочнат. Инаку само да кажам дека локалните акцијски групи или лагови, како што ги велиме, се една највисока форма на здружување помеѓу вклучени општините, граѓанскиот сектор и бизнис заедницата. Сето ова е многу значајно затоа што за да се регистрира лак, за да си направат стратегија, првично ги прават стратегиите, кои што во иднина им ги дават и насоките како самите лагови ќе функционираат, односно кои им се приоритетите. За да се регистрира еден лак, односно се потребни две општини. Правилото е дека една општина, доколку е основивач на еден лак, не може да биде членка во друг лак, затоа и лаговите може да покријат поголеми територии. Она што досега е пракса кај нас, две општини формираат, дополнително со бизнис заедницата и граѓанските здруженија. Така да, процесот кој го изодевме, се надевам дека беше поприлично долг, но моравме да почнеме од нешто. Натаму овие следни години секако се планирани и понатамашни подршки, инаку само подршка оди преку програмата за рурален развој. И една битна ствар е дека токму лаговите кои што ги доби овие средства во зависност од нивната имплементација, ќе мора да спроведуваат јавни набавки, што е уште едно дополнување само на одговорноста на трошењето на јавни пари, а ние како Министерство секако дека ова е една од мерките кои што во иднина ќе сакаме да ја акредитираме и ќе може за ова мерка, наместо да трошиме наши домашни пари, ќе може да трошиме европски пари. Она што исто сакам да го напоменам, значи покрај пријавените за регистрација 13, 11 лага беа регистрирани, денеска 9 ги добија договорите во кои што ги исполнија сите услови и критериуми. Целта на нас секако е дека да ја покриеме целата територија на државата, со некои проценки потребно е некаде 30 лагови, што значи дека во иднина имаме доста работа, затоа ги мотивирам и овие првичните лагови кои што ќе бидат водилка, да кажем, и за останатите, токму да ја промовират ова идеја, да видиме позитивни резултати од нивните стратегии, односно од нашето финансирање. Делот само да напоменам дека во зависност од нивната стратегија, знам дека имаат активности за набавка на контейнери, обележување на патеки, одредени изгради кои што ги имаат зацртано во нивните планови. Ние како Министерство ќе ги следиме развојот на самите лагови и имплементацијата, а секако и трошењето на јавни пари. Кога велам ние, гледајќи од страна на политиката, а сепак детална контрола ја имаат од Агенцијата за финансиска поддршка, кое што се подпишани со нив договорите и еден таков отворен аспект ќе може да ги промовираме токму ваквите здружувања, се со цел, ке кажам, бенефитот да го има обштеството, односно еден поширок регион. Така да, ако да напоменам само дека имаме тука представници од обштините кои што покриват Босилово, Кривогаштани, Јегуновце, Пехчево, Ранковце, Градско, Конче, Стојаково, Богданци и Куманово,
но овие се кога велам општините дел, сигурно се бројот е двојно поголем, а не би сакал да навлегувам доколку има и некои детали чисто за некоја како лаговите функционираат, односно кои се нивните членки, како ги носат одлуките, тоа исто така е еден битен демократски процес за да довербата помеѓу овие јакне. Благодарам. А во продолжение следува прилогот кој што го работаа колегите од информативна редакција, станува збор за продолжување на мерката од ИПАР 2 програмата, со која што се дозволува отворање на нови гостителски објекти, на нови фарми за зајци и погони за сладки, за пекарски производи и многу други. Значи, рокот кој што земјоделците и компаниите кои што сакаат да аплицираат преку оваа мерка од ИПАР 2 програмата, истата ќе можат да ја понесат апликација до декември. Во продолжение и деталите за оваа мерка. По барање на заинтересираните гранки, Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој го продолжи рокот за аплицирање на мерката диверзификација на фарми и развој на мали бизнеси, која се финансира од ИПАР 2 програмата. Наместо до 18 ноември, сите заинтересирани организации ќе можат да ги достават барањата до 3 декември. Директорот на агенцијата, Бобевски, преку сообщение за јавност информира дека се даваат дополнителни можности за прибирање на комплетните и вкупна документација која е потребна за апликација на сите средства. Преку јавниот повик за мерката за фармите и развојот на малите бизнеси од ИПАР 2 програмата, вкупно на располагање се 16,6 милиони евра. Оваа мерка овозможува реализација на инвестиции и за организации на постоечки или отварање на нови погони за тестенини, пијалоци, кулачи, пекарски производи, одгледување на зајаци, дивеч, насади за дрва и дрвени маси, за фарми за слатководна риба, сместувачки капацитети, за отворање на ресторани кои нудат угостителски услуги. Согласно програмата, до 65% од трошоците за реализација, инвеститорите треба да ги бидат вратени за апликациите преку средствата на ИПАР 2 програмата. Микрокредитна фондација Хоризонти за сите индивидуални земјоделски производители ви нудиме микроагро заеми до 10.000 евра. Хоризонти ви нуди прилагодени отплатни рати, асистенција од персонал и знаоѓање најприфатливо обезбедување на заемите. Во Хоризонти и микробизнис заеми и микрозаеми за домување, фиксна каматна стапка, транспарентни договори, стручна помош, заедничка кредитна проценка и следење на напредокот. Тоа сме ние. Хоризонти, вистински партнер за вашиот бизнес. Фолија за вашите пластеници, произведена во 3Corex технологија, збогатена со 8 адитиви, заштита од УВ зрачење, инфраред заштита, спречува магла, роса и појава на бактерии, отпорна на хемикалии и на временски непогоди. За квалитетно градинарско производство одберете Тапан Пластик. Нашиот стручен соработник и оваа недела е со земјоделците да ги советува што е она кое што е актуелно во овој период од годината, како земјоделците да превземаат мерки на определени земјоделски посеви. Во продолжение, Игор Иванов. Почитувани гледачи, во минатата земјоделска емисија, во нашиот прилог, каде што зборувам обично за специјалните ѓубрива за исхрана на растенијата, го спомна фуникерот средство специјално течно микробиолошко ѓубриво за третирање на растителните остатоци. Се наоѓаме во период каде што еве полека, иако времето за веќе избегува, односно
полека-полека навлегуваме во понеполниот дел на сеењето на житните култури, сепак земјоделските производители веќе се одлучуваат за сеењето на житните култури, особено затоа што рековме месец ноември, каде што уште трае процесот и може да се изврши самото сење. Нормално, пред сејењето на житните култури, најдобро е да се изврши претходно ѓубрење на површините, затоа што не е исто сега да го избегнете ѓубрењето на површините со внесување на, значи да ги избегнете внесувањата или користењето на основните стартните ѓубрива, за пота да мислите дека ако дадите во февруари, март дополнително прихрана или прихранување со азотни ѓубрива, канчер, литра, уреа, тоа ќе го надокнадите. Значи, сосема е погрешна. Затоа што на растението не му е потребно само азот, него потребни му се и хранливите елементи, како што се фосфор, калиум и така натаму. При тоа, голем број на земјоделски производители научени се на житото да става 25 отприлика килограми за 1 декар, ке нафрлат минерално ѓубре, 3.15, 3.16, 8.16, 24 и така натаму, да не ги броиме понатаму. И на тој начин смета дека целосно ги задоволува потребите на самото растение. Да, потребни се азот, фосфор, калиум, но исто така многу е потребно да се обезбедат храните елементи во достапна форма. Затоа задолжително покрај овие минерални ѓубрива мора да го употребите Унимаксот, значи во секоја прилика, па и во оваа прилика, затоа што всушност Унимаксот представува стартно гранулисано микробиолошко ѓубриво кој што може да се употреби самостојно, каде што се смета дека има доволно минерални материи или во комбинација со минералните ѓубрива. Тоа го потенцирам затоа што на зрната кои што се наоѓат или кои што е во веќе во гранули или гранулите кои што се во Унимаксот или од Унимаксот е гранулисано ѓубриво, се нанесени потребните бактерии од типот на агробактерију, бацилус и така натаму, и кои што всушност овие бактерии кои ќе дојдат во внатрешноста на почвата, значи како и минералните ѓубрива гранулисани и ова мора да го заорате, значи да го внесете во самата почва, значи да не е на површината, него во самата почва, доаѓа до активирање на овие бактерии, нивно брзо размножување и зголемување на нивниот број, а при тоа тие како исхрана користат недостапни форми на минерали. Значи дали ќе е од типот на фосфати, пота од типот на нитрати и така натаму, и при нивното разложување на овие недостапни форми за растението, значи иако има азот, фосфор, калиум, се во така наречена недостапна форма, растенијата не може да ги земат, но благодарајќи на овие бактерии кои што се наоѓаат на зрната или на гранулите од Унимаксот, тие ги разложуваат овие форми и ги прават во јонска или достапна форма. И растенијата пота веднаш вршат земање на овие минерални достапни форми, азот, фосфор, калиум, калциум и така натаму, да не ги броиме макро и микроелементи, и веќе има достапна форма. На овој начин, искористеността на ѓубривата или на минералниот дел е многу поголема, а исто така и квалитетот ќе е многу, многу поголем. Како и секоја земјоделска емисија, така и оваа недела издвојуваме неколку минути за пчеларите во продолжение прилогот кој што веќе е готов. Ден 14. Пресадување на матичњаците.
Ако е времето топло и без ветер, за оваа активност не мораме да ја загреваме работната просторија. Припремата на матичњаците ќе ја направиме под сенка каде нема промоја. Од одгледувачкото семејство ја вадиме рамката со матичњаците. Со мека четка внимателно ги отстрануваме сите пчели од матичната рамка. Пчелите никако не смееме да ги отстрануваме со тресење на матичните рамки. Откако ќе ги отстраниме сите пчели, матичната рамка треба да ја завиткаме во чиста крпа, за да ги заштитиме матичњаците од штетните сончеви зраци или од ладниот воздух. Матичњаците ги вадиме од летвата, така што со палецот ги притискаме основите на матичњаците кои се малку излезени над горната страна од летвата. Потоа потесниот дел од матичњакот кој беше заглавен на летвата, го местиме на жолтиот пластичен носач на матичњакот. Во тоа се состои целата припрема за присадување. Вака припремените матичњаци ги редиме во пластична кутија, која е внатре обложена со мека чиста крпа. Откако ќе ги извадиме сите матичњаци од матичната рамка, ги покриваме со другиот крај од крпата, за да ги заштитиме од сонцето, додека ги додаваме во нуклеусите. Го отвораме нуклеусот, рамката со легло малку ја раздвојуваме од рамката со мет и полен и внимателно го поставуваме матичњакот заедно со жолтиот носач помеѓу двете рамки под горната летва на рамката, внимавајќи да не го оштетиме матичњакот. Потоа внимателно ги приближуваме двете рамки додека не се зацврсти жолтиот носач. Носачот на матичњакот е поширок од самиот матичњак и нема опасност рамките да го допрат и да го оштетат. После тоа го затвораме нуклеусот и продолжуваме понатаму со истата постапка кај другите нуклеуси. Во секој нуклеус додаваме само по еден матичњак. Пчелите нема да го оштетат и изгризаат матичњакот ако се придржуваме кон погоре опишаната процедура. Доколку некој матичњак биде изгризан, односно од него нема излезено матица, тоа значи дека сме ја повредиле или усмртиле матицата внатре во матичњакот, односно не сме ја запазиле процедурата. Ако поради било кои причини не успееме да ги пресадиме матичњаците на 14-тиот ден, тоа можеме да го направиме и на 15-тиот ден предпладне. Нема опасност некоја од матиците да излезе порано и да ги уништи останатите матици. Ден 17. Попладне. Контрола на успешно изведени матици и отстранување на пластичниот носач и матичните чашки. Од нуклеусот ги вадиме пластичните носачи и матичните чашки и вршиме контрола на успешно изведени матици. Пред овој термин не треба да го отвараме нуклеусот, бидејќи во нив се штотуку излезени матиците, кои се многу подвижни и лесно може да излетаат од нуклеусот и да не се вратат назад. Изведениот матичник заедно со носачот го вадиме брзо, без да се задржуваме непотребно, рамките ги доближуваме правилно една до друга, а нуклеусот веднаш го затвараме. Ако е матичникот на врвот правилно отворен, тоа значи дека е се во ред и не треба да ја бараме матицата на рамките. Ден 28. Контрола на оплодувањето и квалитетот на матиците. Од 18-тиот до 28-миот ден, нуклеусите не треба да се отвараат, бидејќи во троја време е оплодувањето на матицата и не треба да се вознемируваат. Најдобро е во тој период да не влегуваме во пчеларникот каде се сместени нуклеусите, за да не го нарушиме мирот во пчеларникот, бидејќи младите матици излегуваат неколку пати на свадбен лет. 28-миот ден внимателно ги прегледуваме сите нуклеуси. Големо ќе биде задоволството во работата со матиците, кога ќе забележиме дека младата матица почнала да несе, со што во кошницата започнува нов живот. Ако е таа голема, поддуена во абдоменот и ако се движи достоинствено како кралица, шета по рамката обкружена со дворските дами, пчели придружнички, конечно ја доживуваме и согледуваме на убавата страна од нашето ангажирање околу гледување на матиците. Ако залегнатите келии зафакаат по големи кругови од рамката, а при тоа ако се тие залежени без прескокнување, тоа е знак дека ние и матицата сме го положили испитот и дека матицата е квалитетна. Овие матици се спремни за пополнување на семејствата со изгубени матици, за замена на старите непродуктивни матици или за проширување на бројот на пчелните семејства во пчеларникот. Ако имаме можност младите матици да ги задржиме во нуклеусот, ќе добиеме можност за дополнително тестирање со тоа што ќе видиме дали ќе изградат двосочната основа,
која ќе ја додадеме помеѓу двете изградени рамки. Ќе бидеме пријатно изненадени кога ќе забележиме дека само после неколку дена сакито е потполно изградено и залежено со јајце. Нуклеусот, иако е со мал број на пчели, добива неверојатна сила и нагон за брз развој. Убавиот и правилен изглед на затвореното легло е уште еден доказ и потврда дека матицата е со одличен квалитет. Ова беа содржините кои што ви ги подготвивме за оваа емисија Агроинфо. Ви благодарам што и ова недела бевте заедно со нашиот канал. Се гледаме наредната недела со ново издание на емисијата Агроинфо. До гледање.